Ралове, ќорите, ќе правите синдикат, ќе ше подрифуваме, ќе штрекувате. Против тие лепшо ви дадо во раце. Хајде, кажете ми. Бидете овако, па кажете. Не да вртиме глава, се и да кажеме не е така. Кажете дали е така или не. Не беше. Или сме тука најдобрите, ние. Не беше шпрек, беше некој информатор. Не е така, е така, го видов, седи таму има слика. Мене ме викна во министерство, не сте регистрирани. Не е регистриран танец во тој сон, како се вика тој штрајк, како овако синдикат. Синдикат на културата на Република Македонија. Не е важно тоа, мене ме срамите. Ги срамите луѓето што ни дали леп во рака. Не е во ред тоа, еве ќе ви кажам. До сега кјудев, не кажав ништо. Ако сакате, кажете таму, злоупотребете го тоа против мене, уопшто не ме интересира. Тоа веќе ми помина на глава. Затоа што на луѓето најмногу што ми помогна, почнаа да обнаваат. Ама ништо не ми може. Јас сум кашал како напишете у тоа писмо. Само Господ тоа што е над мене. Никој друг. Јас имам луѓе пред кого треба да се правим и така натаму. Меѓутоа, вие сте луѓето што јас тука одговарам за вас. Оно кој викна минатиот пат и за Facebook, и за ред други работи, и ти Силвестер, оно што си го пишувал, треба да провериш малку, таму го даваш изјави. И сите вие, членови во Македонија и во Танец. Како? На шо личи тоа? На ништо не личи. А јас се борам, трчам. Сега ме пишуваат директор, не сум, јас сум Джорле прво и виолинист и професор, после сум директор на Танец. Ама не се срам, сега сум директор на Танец. Не знам што е тој срам што го правите, него ви кажувам. Значи, да знае, ќе бидам многу ригорозен, јас сум многу ферпен на сите вас, те факултет, те не знам ова, те не знам тоа и така натаму, а вие упорно газите, јас се постарите не ми интересира, вие ми интересира. Затоа што јас пак ќе кажам, јас сум застанал позади вас. Позади сите вас јас сум застанал, јас сум го ставил подписот, никој не ме приморал, јас сакам да бидете тука. И морално, и психички, и пред Господ јас одговарам за се она што се случи и треба да признаете сега какви се, такви се, онакви се, треба да ги почитувате барем оние што ви дали барем некаков леп во рака. Кажете ако не е така, не е така. Не, директор, грешите, јас сум најдобар тука, јас требаше тука да видам и тој да биде тука. Некој да многу мене боли што ќе го видам ово или тој, или тој, или тој таму. Не болиш на некој од вас таму што отишле сте седнале со некој што ајде да направил нешто у животот бе. Па да кажам ајде овој направил Вишинов нешто, тој Виктор направил, овој направил на секоја чест. Ќе спасуваат културата во Република Македонија, Боже сачувај, нека ја спасуваат секоја чест. Јас бев од 92-а, од 86-а, 5-а предходно, па 91-а, 2-а и така натаму. Знам што се правеше. Ништо не се правеше. Ова ви го кажувам како човек што се грижи за институцијата и сакам институцијава да биде онаква каква што треба да биде. Ви кажав, нек ми се симнав добро. Значи, ако до крај на мај, значи, еве, пред вас пак повторувам, мислам дека јас не бев негде, така? Ако не се реши со платите, шо ви кажам? Ја ќе застанам со вас, така беше? Така ли беше? Кажете ми се. Така беше. Значи, така е. Значи, јас не сум сенилен или да правам нешто. Луѓе, јас сум име и презиме у држава, бе. Не зависам од никого. Зависам од себе, меѓутоа не заборавам луѓето добри ништо правам. Без разлика. Или сега се добивме некоје место тука, супер, е сега ќе бараме нешто поише. Не, бе, заедно тука ќе бараме. Не е добро, не е во ред тоа. Не е во ред, тебе ви кажу. Од човечки аспект. Не зборам од партиски аспект. Зборам од човечки аспект. Значи, не е добро. Има деца кои што бараат работа, моваат, коваат и така натаму. Јас сум газал преку лешеви да влезете тука. Не може тоа, јас гарантирам за него, јас гарантирам за него, јас гарантирам. За сите вас јас гарантирам. Зашто? Да седне некој сега да се буни таму, што е ова, не, вас не. Не е добро. До сега не сум правил ваков отворен мовен, како сакате пренесете го, кажете го, не се плашам, ама ја ви кажам искрено. Ако имате доблес, почитувајте го овој муавет, ќе кажете, ќе излезете од тука и ќе кажете директорот е управо. Без разлика, не ви барам да се клањате, да се заблагодарувате, не знам, меѓутоа, бидете благодарни на друг начин. Немај да размислете нешто пред да направите, без тоа пати ви кажам. Ја ставате институцијата во некои води кои што не ви доликува, не е добро.
Ви кажа, вие сте тие што треба да смените нешто, меѓутоа не да смените на овој начин подмуклот. Дарко, го викам на забарби. Мишем дикам чуро. Треба да седи тука се договориме ние. Ако сака нека си оди. Ако ме фати инат, ќе ви направам аудиција на сите, договорите се до 5 години имам закон овакво право. Што сега што ќе правим? Реал аудиција еднаш, два пати, три пати, ќе ви се јави некој уше, некој ќе ви тупнам уше 10-15 души. Тоа сакате да го направим, ја ви кажам искрено. И сами сме, најдобри сме у држава. Мислам, нема да ме сватите, да не претам на никого, ви кажам као на своји деца. Као на своји деца, дали ме разбирате? Затоа ви викнам. Ќе ви се качат и плати, ќе се реши се, ќе биде тоа, меѓутоа остануваат дамките. Не е добро. Цело време ви зборам на Александар Доле Кузмановски, ова му го зборев. Со сон, се сеќавате? Ком реков, нема да правите глупости, остајте ме. Ја бркам работата. Значи, јас не лажам да луѓе, јас работам. Не седам. Еве ги списковите, направени се. Платни спискови, еве ги. Унапредувања, еве ги. На тоа работам цело време, еве ги, тука се. Значи, посебно вие денови знаете, читате, ако пратите, она што треба да го пратите, ќе прочитате. Или не ви интересира тоа. Значи, ова е последно, не сакам повеќе да зборувам. Сакате сватете ме вака, сакате сватете ме онака. Јас сум најдобро намерен. Нити ме малтретирам некој тука, нити сум застанал на некој на главата, меѓутоа ова нема да го толерирам. Нечовечноста. Значи, на човек со сила можеш да му земеш, не можеш да му дадеш. Јас не нити можам да, нити сакам да ви земам, ама нити сакам со сила да ви дадам нешто. Ако мислите некоја политичка борба некој да води, нека ја води надвор, водете си ме. Немојте да ми пречите ако работате одека, затоа што ми пречите индиректно, одејќи по тие штрајкови, синдикати, протести и така натаму. Никој пат институцијата не сум ја ставил во некоја опасност. И вие видовте оно што се деси сега на митингот на ВМРО, да па не приватно си беа луѓето таму. Тие што беа таму, знае, бевте платени, така? Ве викнали. Дали ја викнам, не ја викнам јас. Кој сака, доди ќе отиде. Па отидеш ти без пари пеја таму, факултетот. Така беше Мартина? Така е? Ако некој ви наложи таму, ќе одите. Меѓутоа, ништо не сум ни наложи. Ама, нема да дозволам па да бидете неблагодарни затоа што тие луѓе ви дали одека место благодарение. Јас сум го барал. Јас сум гарантирал за вас. Дека ќе биде, ќе работим успокна работата и ова што го работиме, значи да имаме непречен овакво пристап на работа. А не ги се буниме. Кажете што ви фали, сме зборали 100 пати, знаеме што е проблемот да луѓе. Сака некој да ме руши мене тука, да ме оцрни. Кажете одма, ако сте и вие меѓу младите во Албавија, секој чест.